25 години од загинувањето на полицискиот службеник Дано Петрески од Брвеница вчера беа одбележани со откривање на неговата спомен биста во дворот од црквата Свети Атанаси во Тетовска Брвеница. На одбележувањето присуствуваа министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, припадници на СВР Тетово, семејството, роднини, пријатели и познаници на загинатиот Петрески, кои исто така положија цвеќе пред споменикот. Во своите говори, министерот Спасовски и началникот на Одделот за полиција при СВР Тетово, Бранислав Петревски, ја посочија храброста и пожртвуваноста на нивниот прерано загинат колега. Дано Петрески, нашиот храбар брвеничанец и еден од нашите херои. Одважна личност кој, положувајќи го својот живот во името на законите, во името на правдата и безбедноста, остави вечна трага, обезбедувајќи свое заслужено место во она што значи историја на македонската полиција, историја на македонската држава, како неприкосновен професионалец до последен момент од неговиот живот. Затоа ние денеска овде во Брвеница го споменуваме името на Дано Петрески, свесни за долгот што ни е оставен, како и за благородната човечка и доблесна обврска да водиме грижа и да не заборавиме никогаш за неговиот ведар лик, неговиот живот и неговите херојски дела во зачувување на мирот и стабилноста на граѓаните и својата татковина. Оваа биста посветена на незаборавот кон Дано нека биде вечен паметник на неговата храброст и дела, бидејќи единствено на овој начин, со хумани, професионални, благородни дела, со сè она добро, чисто и честито, можеме да го сочуваме од времето и од заборавот. На 7 септември, во сега веќе далечната 1997 година, полицискиот службеник Дано во раните утрински часови тргна на службена задача со двајца колеги да приведат осомничен за сторено убиство. И ете ги тројцата стигнуваат до куќата на законски осомничениот. А таму наеднаш ги пречекува кобен рафал од автоматски пиштол. Дано како покосен паѓа. Згаснува еден млад живот. Храбриот, бескомпромисниот брвеничанец Дано го положува животот на олтарот на полицискиот професионален ангажман, кој за него секогаш беше прв и единствен приоритет, како ретко кој друг. Рафалот го прекинува неговиот бистар поглед, што секогаш го издвојувал пред другите како колега за пример, од кој учеле помладите и на кој му се восхитувале поискусните. На неговата неуморност, енергија и желба на време и до крај да ги заврши сите поставени задачи. Четвртина век Дано веќе го нема. И во МВР, и во родната Брвеница, а пред сè и над сè во семејството, меѓу најблиските и роднините. Остави празнина која со ништо и никогаш не ќе може да се надомести, да се надополни и да го врати спокојот и радоста во домот, меѓу пријателите и сите кои ги знаеше и го знаеа. Инаку, полицискиот службеник Дано Петрески е роден во 1962 година, а загинал на 7 септември 1997 година на 35-годишна возраст при извршување на службена должност во селото Долно Палчиште.